Со различни ракотворби, изработки, колачи, кифлички, учениците ги збогатија штандовите во Стара Чаршија за да соберат пари за социјално ранливите семејства. Овој хуманитарен новогодишен базар го организира учениците од Средното училиште Арсени Јовков. Ова година по седми пат организира хуманитарен базар. До сега тоа го правевме во холот на училиштето, меѓутоа и по иницијатива на колегите Халит, Лита и Санија, решивме оваа година во Старата Скупска Чаршија, каде што имаите поголема фреквенција. На 14 штандови минувачите можеа да ги купат изработките. Средствата ќе се донираат за семействата кои се во социјален ризик. Денеска сме тука за хуманитарна акција за да им помогнеме на семействата кои имаат потреба. Организирани сме од страна на училиштето. Како што гледате, сите ученици се тука. Подготвивме од дома колачи за да ги продаваме и да ги донираме средствата. Ова го организираше училиштето. Продаваме работи за да ги донираме на семействата што имаат потреба. Луѓето купуваат, повеќе се заинтересирани за зимски ракавици, шал и такви работи. Сами сме ги купили и ги продаваме малку поскапо. Од училиштето информираа дека очекуваат да соберат до 200 евра. Лани донираа средства во Центарот за деца од улица во Шутоо Ризари, во училиштето Иднина, во детското село и за децата болни од карцином.